Пред извесно време се врати од Данска, каде оствари успешен настап пред тамошните Македонци. Ташко Карамфиловски за следниот период најавува и кратка турнеја во Шведска. Дојди ми, љубице, моја љубичице, како што знаеш ти, љубов еј дари ми. Дојди ми, љуби. Ташко Карамфиловски доста често гостува низ европските земји, а најмногу во Шведска и Данска. Тој истакна дека на овие места веќе се чувствува како дома. Пред извесно време имаше настап во Данска, каде престојуваше неколку дена и, како што вели, си поминал прекрасно. Така? Неколку дена бев во Данска, во Како си помина? Балеруп. Поминав прекрасно, се надевам дека и беа луѓето премногу задоволни со тоа што ми најавија и следно гостување во септември, на истото место, кај истите луѓе прекрасни. Нормално морам да кажам дека поминав исто јас премногу убаво. Ташко вели дека и во периодов кој следи ќе има неколку настапи во Шведска, кои се веќе закажани, а се надева дека во иднина ќе замине и на поголема турнеја кај нашите Македонци кои живеат во подалечните земји. Инаку, младиот пејач изминативе три месеци беше дел од групата Персиди, како замена на вокалот на групата кој бил отсутен во тој период. Тој вели дека е презадоволен од соработката со тие момци и дека истата ќе продолжи и во иднина. Ќе еве, три месеци заедно бевме со групата Персиди од Ресен како замена за нивниот пејач кој беше отсутен во тој период и си поминавме прекрасно, свиревме тука во Ресен, кај нас, имавме и неколку свадби, фамилиарни веселби, па да речам тие неколку месеци ги поминавме прекрасно. Веќе имаме и понатамошна соработка со таа група. Инаку, Карамфиловски пред скоро време во емисијата Промо ја промовираше неговата најнова песна која носи наслов „Дојди ми, љубице“. Дојди ми, љубице,